Федеративна Република Југославија. Точка. Тоа е нивна матична држава. Полека. Тоа е нивна матична држава. Конститутивен елемент во уставите на Босна и Херцеговина и на кај што се 30% и во Хрватска кај што се 16% во тоа време се Србите. За разлика од сите други републики, ниту во Македонија албанците имаа покрајина, ниту во Хрватска Србите имаа покрајина, туку само во Србија имаше две покрајини, на унгарци во Војводина и на албанци доле. И никаде више во Југославија немаше покрајина. Што е поентата за? Поентата е одговор на твоето прашање. На вистина? Кој ми го кажуваш? Тоа е, тоа се фактите кои се. Не е тоа одговор, бидејќи прашањето беше следното. Како може да биде добро правењето на Велика Србија со земјање на дел од Хрватска? Кој е правил Велика Србија? Па зошто беше земена? Па зошто беше земена дел од Хрватска? Тоа беше требаше се спои. Како е земена дел од Хрватска? Па се направија независна Република Српска Крајина, така беше? Значи ќе ти збориш за нешто што е фаза во војната. Така. Фаза во војната е таа. Да. Со тие имаше Милошевиќ проблем. Ти ако си сакал да читаш во времето, а си требал, требаше да знаеш го со Милан Мартич, Милошевиќ имаше проблем. Не мислам, затоа му праќаше оружје и храна и пари? Апсолутно не. Не мислам, тој значи, ги добиваше од со Милан Мартич имаше Милошевиќ проблем. Значи од НАТО ги добиваше оружје. 94-та година у има Босна проблем, значи. Имаше собрание. Србите имаа собрание кој Милошевиќ беше имаше забрана да дојде, па го прати Мицо Такес да биде негов пратеник. Значи овој младич кој сега е во Хаг, беше човек во непријателски односи со Милошевиќ, исто како што беше и Билјана Плашич. Тоа се нивните искази пред суд. Тоа се податоци добиени од истрагите во Хаг. Тоа се значи податоци кои се верификувани и меѓународно, кои мораш да ги земеш како службени. Значи и претпоставувам дека Милан Мартич значи нема добри во таа војна. Значи Милан Мартич го добивал оружјето не од Милошевиќ, него од НАТО го добил, така ли? Или може да го добил од Хрватска и му го добил. Добил од војската. Апсолутно го добил од војската. Без да знае Милошевиќ. Апсолутно го добил од војската. Дали знаел, дали не, ја не сум толку стручен као ти. Еве, ја немам такви информации, ти може да имаш некој друг. Што значи, нема добри у таа војна, нема лоши у таа војна. Не, има Србите. Кои се, они добрите или лоши? Добрите се кажуваш. Добро, ако ти мислиш така, што да правам, немаш да не се сложам со те. Ти не мислиш така? Не мислам. Мислам дека нема добри и лоши. У ниједна војна. Ти не мислиш дека Србите се цел свет што ги мрази бидејќи се најќи на свет? Како мислиш цел свет ги мрази? И ти ги мразиш? Не. Не, како ти не мислиш цел свет? Не, но мене ми е интересно што секогаш се заговара за Србите дека се вечна жртва. Кој е тоа секогаш? Пак паушално збориш, пак збориш на памет. Пак збориш како човек кој прочитал, ама не прочитал до крај. Кој е тој цел свет што е против Србите? Дали тоа Кина, Русија, кој? Индија, кој? Еве ти го пола свет ти го наброја. Тие се против Србите? Ајде да се вратиме на еден настан 99-та година, тоа е Блаци. Добро. 50.000 албанци затворени во 50.000. Да. Добро. Беа, значи мислам дека беше Стенковец тоа, затворени во буквално како стока во Аргач, така викаме ние во добро. Во Источна Македонија. Нели беше тоа најголемиот срам за Македонија? Зошто кога... срам за Македонија? Кога ние не ги примивме, не им помогнахме, тоа ги ставивме таму CNN, BBC да доаѓаат и да снимаат колку сме ние сурови спрема нив. Нели беше тоа еден најголемите медиумски промашаи? Ти мислиш така? Да. Ти мислиш така? Да. Зошто не зема некој од нив дома? Да им помогнеш, ти идеја дома. Не ги пушти диза за дома. Кој ти го кажа тоа? Па така како албанци ги земаат дома? Обколени со како ги земаат дома по гостовер по тето? Документи и беа обколени со како ги земаат по гостовер по тето? Зошто ние не ги земаат како македонци? Зошто не ги земаат македонските институции? Зошто не им помогнат? Тие беа избркани од Косово. Кој ги избркал? Милошевиќ. Ти така мислиш? Па има кажувано од пријатели, има кажувано како фрлале кашикари во кујки. Да, и едно 300.000 така со кашикари, маф. Па сигурно избегале се плашат луѓето, тоа е психоза. Добро. А дали тогаш ние Welcome to club. Секако дали тогаш ние македонците? Не мислам така. Например, во Македонија... Не, не ме да ставиш у моја уста зборови кои се твоје. Јас мислам, да. Тоа е моја мислење. Барам от тебе мислење. Дали не мислиш дека ние македонците тука, наистина, во очите на албанците, наистина, имавме голема грешка направив? Зошто? Бидејќи, не им помогнахме на нивните сограѓани, ги оставивме. Мислам дека беше едно 2-3 недели, буквално во сред лето, да се мачат. А што требаше да направим? Да ги земеме, да ги примеме, да ги ставиме во нашите приватни прифатни центри во старечки домови, студентски домови, буквално да им помогнеме. Имаш ли ти информација, тие сите капацитети што ги збориш, која бројка се на располагање? Хотели, се живо. Хотели, хотели. Ти сака мене ќе ставиш некој у мој хотел. Со кое право? Да им помогнеме. Не, за јавни во дали мислиш дека сите студентски домови? Дали мислиш дека и сите прифатилишта, знаеш колку места е тоа? Дека тоа е нечовечки, тие се луѓе. Тоа беа жени, деца. Колку места е тоа? Зошто збориш на пак? Зошто хуманоста не се побуди кај тебе тогаш? Зошто толку омраза спрема албанците? Зошто имаш многу потреба некому да набиеш кривица?
Зашто сегаш луѓето се чувствуваат за твоето присуство? Не ли беше жал за нив? Тоа ми било жал, како за секој чиј. Зошто тогаш не повикуваше да се примат? Зошто ти не си го земал некој од нив дома, ја те прашам бидејќи си толку вака фин. Па што ако си бил кинат, треш твоето бар два албанца од Косово земе до дома. Па ти гледа многу сито. Исправно. Не се баш согласувам. Да бидеме значи, вака ти кажам, 300.000 луѓе преми Македонија. 750 милиона долари имаше трошка. Бидејќи не си, читал вера ти кажам бројките. 750 милиона долари имаше трошка. Какви трошки? Трошоци за сместување, трошоци за лекување, трошоци од економски, политички и секаков друг карактер. Од тие само 150 милиона долари призна меѓународна заедница. 300.000 луѓе на 2 милиона луѓе е процент кој никогаш никаде во ниту еден момент во Европа задните 100 години не се десил како бегалска криза. Значи 300.000 на 2 милиона. Како ќе реагираше Латас? Како ќе реагираше Латас? Да ти го докажам ова. Што значи Македонија? Направи поише од незините можности. Од тие 40.000 остана на диво да живеат во две населби во Тетово, во Чајле, во Чегране, во цела северозападна Македонија. Тие остана да живеат на диво, без лични карти, без податоци, без ништо. Тие истите албанци кои наводно ги протерали Србија толку моќни да можат милион луѓе за една недела протера. Не, не протери, тоа човече бе кинеска војска тоа ќе тргне од озгора како жути мрави. Србите се невозможно. Така е, чим ти ќе протераш 500.000 луѓе за 3 дена, тоа мора да си многу јак. Да. Арнама, тие албанци на Македонија ги должат, бидејќи никој не ги прими. Нивната матична држава Албанија не прими белоци колку што прими Македонија. Кога во 2001 година имаше судир, најмногу борби и пукање врз македонската полиција имаше во населбите каде што беа косовските емигранти кои се не беа вратени назад во Косово. Никогаш не можев да разберам Латас, зошто секогаш на некој начин им простуваш за сите неволи што ги има направено Србија на Македонија, а секогаш си фокусиран. Ма ти пак набиваш кривица. Па еве да прашам тоа, кој е твој став за непризнавањето на МПЦ? Кој е твој став за одземањето? Значи, ја не може ли да се може ли да се сега докажам само? Кој е твојот став за непризнавањето на МПЦ? Кој е твојот став за одземањето на целата Македонија? Така, прашам ја така ги ти кажа. Е, кажем. Мислам дека двете цркви треба да се договорат и македонската црква да биде признаена. Бидејќи јас сум крстено македонска православна црква и тоа е моја обврска и према мене и према црквата која сум крстен. А не си воопшто лут на Србија што тоа го прави? Не, не сум на никого лут. Тоа е емоција, ја го работам. Моите емоции се за дома. А дали не мислиш дека беше навистина нефер од страна на Србија што го одзема целото оружје на Македонија буквално? Кој ти го кажал тоа дека го одзема целото оружје? Па тоа е факт. Кој факт е тоа? Па ја се повеќе одзема се живо и дивото. Па тоа е договор меѓу две држави, човече. Па како ти тоа го сваќаш? Како ти тоа го примаш? Не мислиш дека тоа примам да не примам. Тоа... Седат две држави. Македонија е единствена држава. Тоа е уцена. Тоа е уцена. Македонија е единствена тоа е уцена. Што можеш ми да направиме? Ама не можеме да му кажеме не го земајте. Они ќе почнеа војна тогаш, така? Ама ти бораска. Не моравме да потпишеме, тоа беше уцена. Тоа ти го мислиш. А како беше според тебе? Значи, како што ка хартијата кажува. Ја неќем да мислам. Значи, ние доволно сме дале, значи ние не ни требало оружјето. Пишува ли тоа на папир? Па ти така викаш. Ма не вика, пишува ли тоа договорот? Пишува ли договорот дека ЈНА се повлекува и Македонија понатаму продолжува како самостојна држава, единствена од шесте држави која поминала без војна и која со ЈНА се договорила. Значи, вие си се повлекувате со имотот кој го сметате за ваш, ние ви го признаваме истиот, вие ни го ставате на нас. Не движниот имот, касарни, масарни, кои се заеднички имат. А треба и тоа и нив да ги земат. Како ми па касарните се заеднички? А треба да ги откроат и да ги качат на воз да ги однесат низ Србија. Касарните се заеднички, како мислиш да ги земил да не ги? Може треба да им пакеме кирија. Значи, еден имот ти оставаш, друг имот овој земјот. Може треба да им пакеме кирија, значи. Апсолутно, еве имаш адреса, јави ми се. Супер. Кој е твојот став во однос на тоа што секогаш македонците и албанците се труделе да имат некој соживот? Например, ти беше против рамковниот договор. И ден денеска. Беше против територијалната поделба на Македонија. И ден денеска. Апсолутно. Зошто си против територијалната поделба? Заради тоа што не мислам дека 25% малцинство може на било која држава во светот да им наметне своја политичка волја на 66% мнозинство. Оваа територијална поделба која е напред Црвенковска и ставајќи големи села во град Скопје за албанците да имаат повеќе од 20%. За да тој добие на избори коалиционен партнер во ДУИ, за мене како македонец, по моје мислење, штет. Дали така треба да бидат? Али законот ја верификувал, јас сум должен да ја почитувам. Дали така треба да бидат рацепкани македонските села во Егејска Македонија и во Пиринска? Не знам, не сум бил таму. Те да прашувам што мислиш? Не знам. Бидејќи еве сакаш тука албанците да бидат исто така рацепкани. Пак ти кажам, ја не сакам ништо. Нели тоа е една хипокризија твоја? Не, видела, ти цени за хипокризија, а не знаеш ни да ја дефинираш. Значи, тоа е твое мислење. Ја немам намера да те преубедам, ти немаш 15 години за да те преспитувам. Тоа што го имаш, го имаш, тоа е.
Ја ти кажам моја мислење. Македонците во Грција, македонците во Бугарија немаат свој основни човекови права кои се во закон верификувани. Тоа е нивниот проблем. А ние овде кај чутиме се бавиме со правата на албанците. Македонци имаш кои се поголеми албанци од албанците? На нив не им требаат новинари албанци, доста се наши. Многу интересен став кажа во една од твоите колумни за тоа како ти го поемаш новинарството. Тоа наистина ми остави печаток, па би сакал сега да го прочитам тоа. Значи, колумната се вика Кайро и на кој став е на почетокот на колумната. Вели вака: после 20 и кусур години занимавање со политика, мојот совет е никогаш не донесувај одлуки според емоции, ниту според првите информации. Политиката се темели на проценка и спроведување на интереси. Оттаму и оние горе и ние доле треба да ги процениме и следиме своите интереси. Апсолутно. И денес кај во емисијава, без да знам дека тоа ќе го изведеш, исто да го зборим. Ти кажувам дека ја не знам што се емоции во работа. Само интереси. Интереси, да. Ја работам за пари, работам за пазар. Сакам да имам гледачи, сакам да имам читатели. Ако им дам услуга на време и информација која е во точна, едно од твоите во едно од твоите интервјуа за Јанко, интервјуто го започна со тоа дека се дошол од масажа. Да. А еднаш се види дека те прекинале со вечерата со Цеца. Да. А во Македонија има над 30% сиромашни. Ма ти пак имаш чувство на кривица. Може да се довршам. Да ти кажам, може да се довршам. Немаш ти право. Затоа што се догостио на мисија ми набиеш кривица. Само да, само да го довршам прашањето. Дозволи ми да имам гладни. Зошто ти не им ги даваш пари? Да го дозволам, да го довршам прашањето. Може. Има ли гладник твојата фамилија Бртучи да имаш? Зошто не одеш дома сега пари за нив? Значи, прашањето беше следното што ми прекинале. Не, не ми набие кривица. Тоа нема ти го дозволам. Дозволи ми да довршам прашањето, после ти кажи. Види, прашањето немаш да ми набиеш кривица. Добро, чекај, јас ќе го постам. Прашање е со наука утврдена форма на комуникација. Може ли да го довршам прашањето после? Не ми набија кривица. Не, никако не те набијам кривица. Значи не сакам да знам колку има, овакви колку. Добро, знам дека не сакаш да знаеш. Ако сакаш да ме убедиш во тоа, твоја плата са бајле даја на најсиромашниот твој братичен, ќе правам. Во едно од твоите интервјуа кажа дека се вратил од масаж.